Штипското јавно претпријатие ИСАР започнува со сезонско косење на зелените површини во градот, за што е направен план кој треба да обезбеди навремено уредување. Значи, согласно програмата и планот за работа на јавното претпријатие ИСАР во делот на работната единица паркови и зеленило, постои план за, нели, извршување на сезонските работни обврски. Следува период на косење, на уредување на парковите и зелените површини во централното градско подрачје и по населбите. Свесни сме дека вегетацијата, односно условите за пораст и за бујност на вегетацијата се идеални, значи после овие обилни дождови и зголемувањето на температурите, дефинитивно не очекува една обемна и масовна акција која што треба да ја завршиме, се со цел да бидат парковите површини, нели, уредни, искосени и граѓаните да можат да уживаат во нив. Екипите на ИСАР ќе ја косат тревата во парковите, но и површини по граѓански пријави. Излегуваме во пресрет на граѓаните по добиените пријави на кол центарот, кој што, нели, неодамна го пуштивме во употреба, и по секоја таква пријава благовремено ќе интервенираме. Со оглед на дождовниот период, растителниот свет ќе експлодира за многу краток период. Дали ИСАР се подготвени и дали имаат доволно луѓе и механизација за зелените површини, наместо уживање, да се претворат во ризик? Јавното претпријатие ИСАР е подготвено, значи навремено се преземени сите мерки и активности, целата расположлива механизација е во функција, а сите оние помошни помагала, како што се тримерите за косење и рачните косалки се ставени во функција и се на располагање на нашите работници за навремено да ја завршат својата работа согласно програмата за работа. Јавното претпријатие ИСАР и овој пат ги повикува граѓаните да пријават запоставени зелени површини за нивните екипи да интервенираат, но повикува и на одговорност станарите во зградите совесно да ги одржуваат колективните дворни површини.